Велешка да почва е екстремно загадена со отровни метали. Во исто време воздухот што велешани го дишат се уште содржи високи концентрации на олово и цинк, пред се заради огромниот рит од троска, кој не е сведок на едно систематско уништување на градот. Професорот Трајче Стафилов голем дел од својата кариера посвети на истражување на загадувањето од топилницата. Резултатите до кои дошол покажуваат дека почвите во целиот град се екстремно загадени. Практично сите почви се загадени, но степенот на загаденост на овој простор од 7 квадратни километри е критично загаден. Македонија нема закон за заштита на почвите. Нема ниту правилници кои што ги одредуваат максимално дозволените концентрации на штетните елементи во почвата. Во своите истражувања, професорот Стафилов ги користел холандските методи. Според нив, велешани живеат врз почви кои во Холандија ги нарекуваат интервентни. Тие не се толерираат. Нив загадувачот има обврска веднаш да ги отстрани. Обврската за чистење на велешките почви ја има оној кој ја загадил. Бидејќи топилницата работеше како беше во државна собственост, државата. Но во Македонија работите се поинакви. Државата не се грижи што речиси 50.000 нејзини граѓани живеат во ненормални еколошки услови. Посебно загрижувачка е состојбата со градинарските култури кои велешани ги одгледуваат. Собравме примероци од зеленчуци, од Бавчи, од градот Велеси, од овој потек меѓу Велеси и Башино село. И се утврди дека во сите примероци од зеленчуци, содржината на олово и кадмиум е над дозволената вредност според нашите правилници. Екологистите со години апелираат државата да се вклучи во решавањето на овој проблем. Не е скап, велат, посебно ако се има предвид колку буџетски субвенции се одвојуваат за земјоделието. Или ќе мора да одиме со негативна кампања, на тој начин да ги едуцираме па потрошувачите дека не треба да купуваат од тие, да едноставно на некој начин да примораме и државата, па и самите производители да дојдат до некое заедничко решение, бидејќи ово во недоглед не може да оди. Дел од земјоделските производи кои тука се произведуваат завршуваат на зелените пазари и на трпезата на многу велешани. Посебно важна култура е младиот кромитот кој голем дел од жителите на блиското Башино село го извезуваат во Хрватска и од него живеат. Во мапата на загадени почви кои професорот Стафилов ја изработил е токму и она од споменатото село. Јас ги доставувам тие резултати на соодветните институции, но не гледам дека некои мерки во тој поглед се преземени во однос на храната. Градоначалникот на Велес Аце Коцески апелира до државата посериозно да се посвети на овој проблем, но не е преголем оптимист. Еден од начините е така наречената фиторемедијација на почвата, односно засадување култури кои имаат својство преку коренот да ги излечат тешките метали од земјата. Очигледно дека тие површини треба да се експлоатираат најмалку 10 години со одредени видови култури и тие култури да завршат во индустријски дел, не тие јаболка или тој макдоналдс или тој испанија да заврши за човечка исхрана. И не само што Европа нема да ги прифаќа, ни во нашите пазари нема да бидат во можност да ги продаваат. Затоа е важно да се направи ова фиторемедијација или било каква друга ремедијација на почвата, за да утре не влеземе во Европа како сиромашни и да останеме сиромашни таму. Но за државните институции ова не е омилена тема. Решенијата се нудат повеќе како индивидуални ставови на поединци. За посериозен разговор не се расположени. Најчестиот изговор е дека немаат овластување да зборуваат со медиуми, па бараат од новинарите преку мејлови да се обратат официјално до институцијата.
и многу често тука завршува комуникацијата. А штури се и во дискусиите кога на разни трибини и работилници се зборува на оваа тема. Што е тоа почва? Што е тоа загадена почва? Кој е тој минимум? Те работи треба да бидат дефинирани за да имаме добра основа од каде да почнеме. Може да се побара, например, зашто да не е, бе? Ја не се срамам тоа да го кажам, иницијатива да одредени региони каде што би постојала опасност од еколошко загадување, и каде што постои еколошко загадување, да државата предвиди мерка. Сепак, една активност во најава ги охрабрува Велешани дека барем дел од проблемот ќе се реши. Ридот со 1,5 милиони тони троска, отпадок од преработката на олово и цинк од топилницата, ќе се транспортира во Малезија. Српска компанија наскоро треба да почне со камиони да ја пренесува до Солунското пристаниште. Операцијата ќе трае 4 години. Тој содржи околу 10% цинк и помали проценти други тешки метали, кои од него се вадат со посебен хемиски процес во топилница. Ако остане, ветерот и понатаму ќе ја носи отровната прашина во градот. Ако се исчисти, за Велешани еден проблем помалку. До вистинскиот предизвик и обврска на државата е да ја исчисти Велешката почва од тешките метали. Без тоа, веројатно, тежок ќе биде патот на Македонија до Европската унија.